Општина Битола планира да ги субвенционира приватните превозници со 5 милиони денари, пари на граѓаните од буџетот на Општина Битола, или со 7 денари од секој изминат километар. Од друга страна, жителите на сите околни населени места на Општина Битола добиваат поскап јавен превоз, така да сите наводни тврдења од актуелната власт дека со овој модел ќе се направи заштеда, сосема не се, значи воопшто не се точни. Вкупниот промет кој ќе го остварат превозниците и со овој нов модел ќе биде ист како и претходно, по изминат километар или по патник, само што овај пат вистина Општина Битола можеби ќе видиме, можеби ќе потроши нешто помалку, меѓутоа таа разлика ќе ја платат граѓаните преку повисоките билети. Градскиот јавен превоз во градското подрече останува ист. Одветно на поскапувањата на билетите во еден правец, ќе имаме поскапување и на месечните билети. Еве за прва зона за градското подрече, ако претходно околу 500 денари беше месечниот билет на превозниците, сега ќе имаме месечен билет од 800 денари. И во сите останати 7 зони ќе имаме покачување и на месечните билети. Градскиот превоз останува 20 денари. Значи тоа е, го донесовме со тарифа пред 2 месеци, денес не е тоа предмет на Советот, на одлуките кои треба да ги донесе Советот. Градскиот превоз останува 20 денари, со тоа што може да се користи од понеделник до сабота, и ако го користите и дел од линиите кои се во недела за градскиот превоз, ако користите значи само еднаш, два пати денот, картата ќе ви дојде негде околу 16 денари. Што донесува до другите линии, значено се кажи дека ние се обидуваме сега со овие одлуки денес кои ги донесиме до населбите кои се близко до градот, од Логоварди и другите, да му введиме превоз и во текот на школскиот распус, односно автобусот да се обраќа секој ден од понеделник до сега до сабота, а до сега има до вторник и петок, и одредени населби да добијат зголемен број на доаѓање на автобусот. Например, Долно Ризари до сега имаше меѓу 8 и 10 пати, со оно што го доносиме денес 17 пати во текот на денот ќе има автобус во Долно Ризари. Што се однесува до месечните билети, треба се напомени дека досега Советот не утврдува месечни билети како цена. Сега тоа го правиме за прв пат и тие месечни билети ќе бидат поевтини отколку она што сега го носиме како превоз. Ако користите на дневна основа, ако користите на пример карта од Битола до Бистрица, тогаш ако користите месечна карта која би ја користеле од понеделник до сабота секој ден, тогаш негде превозот ќе ви дојди под 40 денари, односно она што под сегашната цена која се плаќа.